Јавното претпријатие Истар продолжува со замена на старите водоводни и канализациони цевки низ целото градско подрачје, каде што е планирана санација и асфалтирање на одредени улици. Денес сме овде на 15-ти корпус, каде ќе смениме 60 метра водоводна мрежа. Ќе го подобриме притисокот на самите граѓани овде. Линиите беа дотраени, беа стари. Со само веднаш после ова, уште од денес завршуваме овде, преминуваме на средување на водоводна мрежа на улица Славчо Стојменски, од ординацијата кај доктор Златко до доктор Ружа ќе биде направена спојката и ќе биде споена со Христијан Карпош, значи овде некаде 70 метри ќе поставиме водовод. Се вградува нова опрема која е со висок квалитет и отпорна на различни атмосферски влијанија, која за разлика од старата има и други предности. Се работи за профил ОД90, каде што ќе направиме спој со улицата Славчо Стојменски и директно до улицата Христијан Карпош. А ќе се вметнат соодветни шибери, каде што затварањето на водата ќе биде побезболно при настанување на дефект на нашата водоводна линија. Со денешната интервенција се создава терен за непречено асфалтирање на улицата Славчо Стојменски, која се планира за една седмица. Ваквите интервенции се добредојдени за жителите кои очекуваат помалку дефекти и квалитетно водоснабдување. Иначе вака, мислам, секоја недела се цевките пукаат, прават, вода немаме, загадена е водата, а сега е убаво со новите цевки. Вчера слична интервенција беше реализирана на улицата Џемаил Бједич.